Цело лето е алармантна ситуацијата во Рајчани, каде природните извори на вода секнуваат или се со сосема мала издржност. Мештаните кои овде живеат, главно сточари, велат дека најголем проблем им претставува токму немањето вода. Поради долготрајната суша, многу изворчиња или чешми пресушија, а од тие што сѐ уште живуркаат, течат сосема мали количини вода кои се недоволни за преживување. Кај нас е катастрофа сѐ моментално, вода нема, чешмите се при крај више, секој момент треба да пресекнат. И снаоѓаме се кој како може. Има преку 300 крави. Да. Тоа треба доста вода, доста топло и они сакат. Кога е најкритично, ситуацијата ја спасува противпожарната единица од Кочани, која со цистерни го снабдува населението, но и тоа се ограничени количини. Тука од пожарната ни донесат вода, цистерни, али многу, треба малку повише. Малку е таа вода. Ветувањата дека Рајчани ќе добие вода од водовод се стари со децении, ама ништо конкретно не е направено. Доколку се реши ова суштинско прашање и се асфалтира патот, може да се очекува дека голем број рајчанци кои го напуштиле селото повторно ќе се вратат и ќе ги заживеат родните ниви и огништа, бидејќи овде има одлични услови за сточарство, овоштарство, пчеларство и други селско-стопански гранки.